Ем тече, ем се менува. Македонската вода и нејзината цена. Иако хемиско-бактериолошкиот состав во делови од земјава и натаму дискутабилен, од 1 јануари 2018 низ повеќето македонски чешми ќе протече поскапа течност. Ова откако Регулаторната комисија за енергетика и официјално ги соопшти новите тарифници, според кои поголемиот дел јавни претпријатија очекуваат зголемување на постојните цени за метар кубен вода, додека во одредени општини, како и во градот Скопје, жителите ќе плаќаат и нова давачка, дополнителна услуга за собирање, прочистување и одведување на отпадните води. Потегот е во согласност со новата методологија за просечни тарифи, што значи дека давателите на водни услуги во утврдените рамки сами ќе определат цената по категории на корисници, домаќинства и други. А повисоки веќе има или се во процедура за Пробиштип, Струмица, Радовиш, Куманово, Битола, Прилеп, Ресен, Велес, Неготино, Струга, Кичево, Охрид, Брвеница и Желино. Скопјани незадоволни што ќе плаќаат водни услуги за прочистување, собирање и одведување на отпадни води. Од 1 јануари новиот тарифник за вода и водни услуги ќе треба прво да го воведат општините со над 10.000 жители, а од 2019 нови цени ќе добијат и помалите општини. Со ова, новата 2018 за македонските граѓани, освен широм отворени евроатлантски перспективи со најавеното ново име, ќе донесе и поскап живот. За тоа, меѓу другото, ќе придонесе и растот на цените на горивата, преку веќе зголемената акциза, поскапата струја поради најавената либерализација на пазарот, поскапите цигари и паркинзи. Во ноември веќе беше регистрирано дека за една година најмногу поскапеле услугите, за 8,2%, земјоделските производи за 4,5%, а храната за 2,5%. Намалување нема во ниту една категорија, што според познавачите е директен удар за економскиот стандард на граѓаните. А кога веќе можеме да се пофалиме со раст на трошоците на живот, спротивно од сите ветувања кои ги слушнавме во кампањата, Државниот завод за статистика во ноември излезе со информации дека и просечните плати во поголемиот број сектори се намалени.